Здраво и добре дојдовте на новата епизода на мојот подкаст од серијалот Мама без драма. Денес со мене е една личност која што е заслужна, една од првите кои што е заслужни за мојот успех на Инстаграм, затоа што ова е една мајка која што јас ја запознав во една група на мајки, каде што си споделувавме проблематики, каде што разговаравме за нашите дечиња и некако се поддржувавме на Инстаграм. А тоа е Христина, или повеќето можеби некако ја знаат како DIY Mama Diary на Инстаграм, и е личност која што ме научи како јас да функционирам на Инстаграм, личност која што ја знам од мојот почеток тука, и на моје огромно задоволство денес е таа тука во оваа епизода да позборуваме малку повеќе за мајчинството, за личниот раст и развој, за децата со потешкоти во развој, односно за мајките на деца со потешкоти во развој и како е за нив, како е цело тоа мајчинство баш за нив. Кики, здраво и добре дојде тука. Здраво, Ели. Најпрво ти благодарам за најавата и за она што сум дел од твоите емисии. Тоа премногу ми значи и баш се радувам што ќе бидам дел од оваа твоја емисија и твоја гостинка. Ти благодарам многу. И јас многу се радувам. Пред се ми е многу голема радост затоа што навистина те знам од почетокот и дефинитивно си некој кој што редовно ме споделувал, кој што ме покажувал како да функционирам на таа мрежа, и јас за тоа некако сум вечно благодарна, меѓутоа и верувам дека не случајно некаде сме се споиле, затоа што ете таа некако енергија си продолжи и мислам дека продолжи поддршката и редувањето. Мене ми е многу важно да ти споделам дека многу малку мајки познавам кои што јавно говорат за децата со потешкоти во развојот, дека многу малку мајки се осмелуваат да зборуваат за нешто кое што најверојатно другите го гледаат и како табу тема, не се споделува многу, но уште помалку пак мајки се отвараат за цела таа тежина која што ја носат мајките на овие деца. Ајде, сите знаеме дека мајчинството е тешко, сите знаеме дека некако има мајчинството носи еден голем товар, меѓутоа малку мајки зборуваат и за онаа позадина, што е сто тука, што е ова кога навистина не смееш да го пуштиш екранот, навистина не смееш да си дозволиш да детето седи на телефон подолго време, затоа што постои пречка која што е видлива, која што е тука. Некако пред да почнеме малку повеќе да зборуваме за тоа патување, јас би сакала само кратко да ми споделиш како настана твојот профил на Инстаграм, како дојде тука, како почна со сето тоа споделување. Така. И јас се сеќавам на тие моменти почетоци кога ти ми излезе како трансформација и која што мене зборот трансформација ме привлече и секој пост со нетрпение го чекав да го читам и секој пост резонираше со мене и поддршката беше стварно безусловна и таа трае, како што каже, енергијата која што е чувствуваме сите ние ни со други кои што резонира со нас, таа трае едноставно и не се менува, и тоа ми е драго, и ми е драго сега каде си ти и колку порасна и колку дојде до ној успех кој што го заслужуваш, и од срце ти се радувам стварно како за свој успех. Така да за она како настана профилот, баш настана како од онака како што ти го и самата најави, дека многу ретко мајки зборуваат за оваа тема. Откако се соочив дека моето дете има проблематика, како секоја мајка нормално, тоа е шок. Едно шок, едно неверување кога доаѓаш од контрола и се сумираш се и се соземуваш првично сама со себе си. Емоциите наливот на емоции го испрлаш и можеби тоа ти доаѓаат нагон зошто ова мене, што јас грешив, мене ли ми се случи, што јас сега ќе правам, што ќе биде и како ќе биде и сите тие работи. Меѓутоа се тоа јас го испрлив од мене, го исплакав на момент, ги испришав солзите и кажав, јас сега на ова дете му треба и сега сум јас таа што треба нешто да превзем. Заедно со сопругот се соочивме, пошто тој првично не беше свесен, а ја бев свесната, меѓутоа барав некој да ми каже дека не е тоа што го мислам. И само барав, како ви изгледа, мислите дека е така, и знаеш, се теши. Се додека јас не се свестив и се додека не го свестив и мојот сопруг, кога го земав со мене на контролите да ги слуша и самите стручњаци, тоа е најголемата поддршка кога и самиот сопруг ќе се соочи, ќе биде свесен, двајцата ќе бидеме свесни дека стварно се соочуваме со проблематика. И јас ги превзедов работите во своји раце
почнав да работам, почнав премногу да читам за таа проблематика и почнав свесно да говорам и затоа така настана тој профил, затоа што знаев дека многу родители се соочуваат со оваа проблематика. Меѓутоа, или се плашат, или не се доволно свесни, или пак не ја прифаќаат доволно проблематиката на своето дете. И јас сакав бурно, гласно да говорам, се она што може да се случи на одредено дете кое што е со некои потешкотини во развој, дека можеби тие нештото ќе го приметат кај своето дете, па да можеме да комуницираме едни со други. Значи, на таков начин целта на сето тоа, на настанувањето на самиот профил беше од таква едноставна причина и до ден денес исто тоа велам будење на свест на секој од нас како родител. Значи да си бидеме поддршка и да будеме свест највеќе заради децата, затоа што на почетокот самата зборував дека рано развојната интервенција прави чуда. Не, ни јас знаев што е тоа рано развојна интервенција и јас се соочував со поимите прв пат, меѓутоа читав и благодарение многу на Инстаграм стварно ме поврзаа профили кои што од нив учев, од нив се едуцирав, од нив добивав поддршка, да не беа тие профили што се и со дефектолози, можеби немаше да знаам, можеби немаше толку свесно да навлегувам. Јас профилите кои што си ги следев баш по таа намена да се едуцирам и да учам нешто ново. И така сето тоа настана, мислам дека да не следев, можеби немаше ни јас да бидам свесна. Браво, како некако твојата потреба точно си ја увидела и си ја донела на другите. Знаеш, ако можеш да одделиш, кои се најголемите предизвици во твоето патување како мајка лично? Дали би можела чисто да споделиш дел или баш на најголемите? Верувам дека многу работи се, но што во твоето мајчинство е нешто што е најголем предизвик? Знаеш, со втората премена, значи кога правиме муавет, со првата, значи, не се едуцирав, навлегов во светот на мајчинството како нешто кое што јас не сум прва мајка. Јас сум, нема ни да бидам ни последна, јас сум мајка како сите мајки, исто кога го донесов на свет самото дете, реков јас нема зошто да се плашам, па јас не сум прва ништо поминала во ова, па сега зошто да правам ова драма, па ова ќе биде супер, значи со леснота ја дојдов во тоа мајчинство, меѓутоа јас не бев едуцирана за првото мајчинство, туку си кажував она како што си кажуваме, па како сите така и јас, пример, ќе гледаме деца. Меѓутоа Лео ме научи многу, меѓутоа да, со Леонид, со Андре ми одеше инстинктот, исто како мајчински инстинкт, си одев, нормално си го воспитував, си го насочував, си го анимирав. Меѓутоа кога дојде Леонид ми беше предизвик и Леонид ми беше баш еден шок кој што се случува на една мајка која што раѓа предвремено родено дете, која што се соочува со сето тоа, пошто јас не бев спремна за предвремено породување, тоа беше шок за мене и не бев јас едуцирана воопшто што е тоа предвремено родено бебе и што ќе биде сега со ова бебе. Едноставно кога дојде една сестра ти кажа, знаеш, овие преживуваат, немој да се плашиш. Ја окей, знам дека преживуваат, ама што ќе се случи? И така, исто тогаш бев, исто и сега до ден денес сум благодарна на таа група која што настана на предвреме родени мајки кои што се запознавме во таа клиника каде што лежавме и едно од тие мајки создаде група од неколку 5-6 мајки во кои што таа цела една година ние се дававме меѓусебна поддршка едни со други, кои што некои од тие мајки беа веќе едуцирани за овие бебиња, пошто тие имале таква предменост и биле свесни дека ќе се соочуваат можеби со предвремено раѓање, ризично раѓање и сето тоа. Значи, најголем предизвик ми беше инкубаторите и тие титкања на тие апарати. Тоа беше траума за мене и сето тоа, меѓутоа јас го поминав и го надминав. После постојанов предизвик беше исто шокот дека детето моја има застој во развојот, што е тоа, со што ние сега ќе се соочуваме, се уште нешто ново, непознато за себе. И после тоа веќе кога навлегов во сето тоа, јас викам навлегов, веќе немаше застанување. Работа и само работа, шок градинката ми беше исто така
тие што не знам, сега да не се навлегуваме во тоа на што му се случи, што остана сам во градинката, зашто и повторно тука ми се јавија новата бум, зашто сега пак мене целиот овој труд, јас за 2 години што го вложував, ми пропадна во вода, што сега јас ќе правам и тука го стиснав алармот и копчето дека Кики тебе ти прегорело сијаличето и дека ти мораш нешто да превземеш со себе си. И тогаш повторно беше ти таа која што ми се јави и ми пиша дали ми е потребна помош и поддршка и во секое време да ти се обратам ако ми е потребна. И тогаш заклучив дека колку е Инстаграмот, значи моќен ако се насочиш кон нешто такво, нешто со кое што кругот твој ќе биде нешто со кое што ќе имаш поддршка, ќе имаш круг на луѓе едуцирани, ќе те освестуваат и сите тие работи. И да не беше ти, јас не можеше да одам на гешталт, не може да работам толку многу на себе си. Меѓутоа, јас на почетокот на годината почнав да истражувам нешто што е тоа развој на себе си. И да почнувам да барам, да чепкам од каде да почнам, од кај што и после веќе гешталт беше онака клучот за мојот развој и она што ете и си викам и до ден денес причина нешто што се случило и мало што се случило за да одам и јас растам уште повеќе и повеќе. Значи секојдневно да растеме. И ова доаѓањето во Швајцарија веќе таа нова тема, ако имаш со тоа прашање дополнително ќе разговарам. Знаеш, баш некако е такво е твоето патување, каде што доаѓаш до еден момент, тие што те следат барем долго, доаѓаш до момент на прегорување, кој што моменти прави еден голем пресврт на почнуваш да работиш на себе на повеќе полиња, не само со гешталт, туку не само со психотерапија, не само со стручна, да кажам, поддршка, туку знам дека доста вложуваш во едукација, во читање, во слушање, мислам и за себе, не само за детскиот развој и доаѓа после тоа пресвртот каде што ти се откажуваш и одиш во Швајцарија, односно каде што некако правиш огромни промени за себе. Освен тоа го правиш и прирачникот за игра, за фактички за мајки, кој јас го имам тој прирачник и е нешто што мислам дека секоја мајка треба да го има на мало дете, меѓутоа и на поголемо дете, за да може да се инспирира и да наоѓа начини како да прави игри, како да нешто викам како да играме природно, на природен начин. Од една страна самата мајка да има креативност, да биде креативна, од друга страна како детето да може да се игра со играчки што се природни, а да не е тоа само екран или не знам некој направил играчки и сега мора таа играчка да се купи, зашто јас не знам, меѓутоа барам еве моево дете прво, второ се игра со играчки, меѓутоа првото воопшто не се игра со играчки. Значи, мислам дека никако бебе не се играло, ниту па го интересира некаков тип на играчки, ниту колички возела, туку секогаш е тоа нешто природно, нешто обично, нешто што ќе се најде, да речам, по дома. Може ли малку некако еве како настана па и тој прирачник? Како дојде ти до тоа, затоа што мислам дека баш прирачникот некако дојде во тој период кога ти почне да растеш, кога почне да работиш на себе, кога веќе имаше толку многу внатре во тебе да дадеш на другите. И мислам дека беше време, но како настана тоа? Така беше тоа, баш тогаш се случи, кога јас на почетокот, како што напоменав на годината, почнав така да истражувам и станувам малце посмирена, почнав да учам и да растам во однос на таа тема и некаде кога пред да се случи случката во градинката, исто така морам да ја спомнам тука Кате, дека Кате исто тој период почна да ми буди интерес нејзиното представување на Инстаграм и да ми станува доста привлечна и така кога и настана нејзината тогаш лани програма најдобрата верзија од тебе, името ме привлече и се она така во текот на периодот кога го представуваше нештото, јас толку многу пофални зборови сум ми пишувала кога во приватна порака, кога до неа тоа допирало. И цело време ми доаѓа во тој период дарови некои. Значи дар од тебе кој што ме даде на Елена
гешталт терапија. А после тоа дарот Кате, кој што ми го подари најдобрата верзија од тебе, кој што ја бев во шок, си реков, вау, што прави нешто кога јас работам на себе си, кога јас тогаш бев со преполна со афирмации, преполна со благодарности, преполна со, значи цело време, значи изобилие ми доаѓаше и буквално станав посмирена и со своите деца и сето тоа. Значи буквално тој период не можам никогаш да го заборавам, ете ми остана запечатено и стварно најдобрата верзија од тебе ми беше еден печат кој што стварно вредеше и кој што паралелно ми одеше со гешталт и ми резонираше и гешталт и најдобрата верзија и си сумирав од двете работи кои што резонира со мене толку многу убаво ми легнаа на душата буквално. И Од една страна имаш исцелување, од друга страна мотивација, инспирација. И тоа е толку убаво. Тој склоп е, мислам дека баш онака се што му треба на еден човек. Така, тогаш тоа ми се случи и имаше на крај последен модул за нашиот потенцијал, сега не знам точно како се викаше, нашиот не ми текнува сега ќе сгрешам ако кажам, не ми текнува моментот, ама моментот беше дека сите имаме потенцијал во себе си, треба само да го извадиме, да го живееме животот од нашите сомништа, нешто така беше. И јас останав дома и си реков што ми можела јас да бидам и да правам нешто што би ме исполнило. И ставав многу на стори мотивирачки текстови, баш оно кога ќе ми дојдеше нешто во моментот како мотивација, која што за себе си јас сакав да ја пренесам и на публиката. И тогаш Катја ми пиша на една од тие мотивирачки што ги има пишано, вика, знаеш што, сега само што ти го прочитав ова, вика ми светна, помислив, дали си размислувала ти за пишување на прирачник за изработка на играчки? И ја таков не сум размислувала. Размисли. Толку беше. Размисли. И тоа, комуникацијата заврши и јас размислив вечерта, се фатив да пишувам. Да, и почнав да пишувам, јас за 2 недели го напишав, не кој 2 недела го напишав прирачникот, онака. Први барав совети од неа, пошто таа беше нешто кое што таа ми го даде поттикот и таа ми го пробуди потенцијалот во себе си дека сум го имала. И после кога ти само напишува, после внатре се ќе средиме. И јас стварно така и направив, пишував, ставав сликички, се од нас и после дојде моментот манифестирање на мојата желба за Швајцарија. Значи стварно беше тоа манифестација, затоа што цел еден процес кој што требаше да се случи, требаше да биде стварно многу долг, а кај мене ми се случи толку брзо затоа што желбата ја отпуштив и не ја држав. И таа се случи, кога се случи јас сведочев на тоа нешто кое што е стварно се кажува, ама тој што го сведочи, што го живее, што работи на себе си, може да го доживее, а некој кој што не го верува и што стварно не можеш да му докажеш на некој кој тој процес цел на учење, на растење, на станување на зрела личност и сето тоа не може да се, значи тоа се доживува. Јас кога го доживеав тоа манифестирање за доаѓање тука, си реков, значи ова е тоа кога еднаш ќе доживееш, веќе нема да се враќаш назад, зашто не би го живеела нештото кое што сум сведочам на нешто убаво, сведочам убавина и самите ако не си го изградиме, искреираме животот, никој не може. Се согласувам. И фала ти да го сподели, зашто е многу важно, меѓутоа и како ти имаш некако, знаеш како јас пак одам во она колку е важно да си отворен, да даваш, да ја носиш таа љубезност во тебе и како другите едноставно природно ти ја враќаат таа љубезност. Додека пак сме онака негативни, затворени, очајни, гневни и не сме отворени за помош и поддршка, како другите почнуваат да нагледат, знаеш, некако како да се одбива нешто од нас, онако другите како да затоа што е тешко да бидеш реално со човек кој што има толку отпор пред се во себе. И верувам дека и затоа толку поддршка ти дошло, затоа што едноставно, еве конкретно јас се чувствував дека можам да ти пишам, се чувствував дека ти си отворена за помош и поддршка и дека ако можам, зошто да не ти ја понудам, а твое дали ќе ја земеш или не. Знаеш, што нудата твое. Кога некако вакова го донесем, затоа што, еве јас, ова се
серијал Мама без драма, кој што излезе сосем спонтано, кој што сакам да го продолжам, затоа што прво многу мајки го слушаат, многу мајки се инспирираат, многу мајки некако се смируваат дека не се единствени, дека е во ред сето тоа што го носат. Меѓутоа Мама без драма е всушност една мајка која што е автентична, која што успева да остане смирена, присебна, свесна и секако да остане своја. Моето прашање е како ти успеваш да бидеш мама без драма? Како ти успеваш да бидеш искрена мајка? Знаеш, оној моментот на едноставно не може ниту една мајка да ја се да речам наредена. Така ќе ја почнав. Така ќе го почнав одговорот, да не се лажеме. Да, тоа ќе кажав сега, да не се лажеме, значи ние се сочуваме стварно сите со разни предизвици и кај секој од нас не ни цвета ништо и кај секој од нас децата не ни се бубачиња кои што ние ќе кажеме еден збор и тие веднаш ќе станат послушни дека ние дома имаме розев цвет, тоа е далеко од така. Меѓутоа се бориме со доста предизвици и најважното е секој што кажувам дека прстот го вперувам во мене. Значи јас ако во одреден период од денов или од неделава сум имала бурен период и јас таа енергија, затоа што нормално нели жив човек не може да ми биде се рамно. Јас секогаш била бура која ќе ми дојде, бурата ја прифаќам со леснотија, за таа така е лесно да си замине. Исто секогаш правам паралела со морето. Морето има бранови кога ќе дојде бура, ама кога ќе се смират брановите, морето ќе се смири. Така и бурата на таков начин ја прифаќам, меѓутоа кога ќе имам некоја бура, моите деца тоа го чувствуваат. И јас знам нештото знае да ми се случи, значи да или да се истурам врз нив, па веднаш да се сецнам што сум направила, веќе сум направила. Меѓутоа најважен во момент во тоа е разговор и прифаќање на самата ситуација и свесност дека ние стварно секојдневно грешиме. Јас значи ќе сгрешам и после ќе прочитам од некои едукативни профили на Инстаграм и ќе кажам еве да, ова е тој момент кој што јас го велам. Значи свесно да го прифаќаме нештото, да застанеме со нив и да разговараме и да му кажеме јас денес грешив поради тоа и тоа, јас стварно ми е криво и тешко што го сгрешив тоа, те молам нареден пат да биде вака и вака, или пак некогаш Андре исто кога ќе разговараме и ќе ми каже нешто и јас викам те молам, кажи ми што ти смета кај мене, за јас тоа да го променам, затоа што јас мама не сум совршена, јас знам да грешам и знам секојдневно да грешам и како и ти кога ќе сгрешиш и сите ние. Така да најважното нешто е пристапот до самите деца и како ние се доживуваме самите. Значи знаеме дека грешиме и го прифаќаме нештото. Јас секогаш велам дека се е до нас. И она што го сакав мислата, тогаш мислата што кажав, кога јас ќе сгрешам, значи во тој момент сепак ме отиде мислот. Кога јас ќе сгрешам, фактички моето дете реагира на на таков начин после некое време. Значи, ако јас денес бурата ја донесам и има испад утредента некој од Андре, и јас веднаш го спервам прстот во мене и викам, од кај дојден сега овој испад? Значи, тоа е тоа кога јас тој ден бев нервозна и сега знаеш енергијата моја сум ја пренела нему. И тоа е факт, крај, значи тоа го сведочам постојано дека е така. Јас тој период кога значи почнав да работам на себе си, тој мир го имаше, тој спокој го имаше во домот од цело семејство. И од тој момент кога јас тогаш тоа го доживеам преку, значи кога знам дека е нештото до мене, зашто не би го живеала оно убавото? Зашто би била исфрустрирана, зашто би била нервозна? И ако би била исфрустрирана, секогаш поспет кажувам стручњаци за нас, значи пред се за нас треба стручњаци, па после за дечињата. Така да, тука се согласувам. Многу родители имаат отпор да кога ќе им се каже, особено дури се навредуваат семејно да се работи или тие да работат наместо децата. Значи не зборувам во моментот на па дури и со потешкоти со развојот, реално ако родителот не се освести дека мора дома некој да промени да се донесат, пак е до родителот.
Мислам, Точно. голема Точно, одговорност е да точно, да, родителот, секогаш. некоја Дефинитивно. 90% дури кај дечиња со потешкотија во развој, што родителот дома ќе воведе различно. Бидејќи ако Да, родителот знае, не преземе ништо и очекува дека еден час на пример на дефектолог или без разлика на логопед или нели каде се да се носат дека може скроз да направи промена, не може. Тоа колку може да мгм, направи промена. Мислам, нема или да шанси, речеме да. и работата на себе со гешталт или со било која програма, курс, едукација и така натаму е 1 час, 2 часа, така 4 часа месечно, 5 часа, еве, еден ден Точно, месечно му доаѓа ако го земаме целосно. Меѓутоа на дома што ќе продолжи е реалната работа, точно. реалната Тоа промена. сакав истото да го кажам дека јас еден период направив пауза, од сето тоа затоа што бев фул исполнета и немам за тоа оправдување, бев стварно фул исполнета премногу, имав еден бурен период, со деца, со семејство, со себе си, со работа и со се, и ја како си да стоп да направив на се тоа. Значи толку се манифестира врз самата себе си и тогаш пак го уклучив аларма, чекај, што направив јас, знаеш. Значи онаа работа на себе си, ако не ја продолжиме да ја работиме, ако не продолжиме да вложуваме врз себе си, значи џабе ништо не сме постигнали. Исто е со работата со детето, исто е сега со работата со Леонид. А ти сега имаш доста голема промена, кажи ми како е оваа промена сега во Швајцарија? Па да, Швајцарија ни беше најновиот предизвик за сите нас и како семејство, нас како родители, дојдовме нешто барајќи го подоброто нели за своите деца, меѓутоа кога го бараме подоброто за своите деца, не сме се уште ни свесни ни што одиме ние и кој е патот кој што треба да го одиме и него ни претпоставуваме, посебно јас бев така настроена дека заминувам од Македонија по секоја цена, меѓутоа не воопшто не бевме свесни со што би се соочиле. Значи се соочуваме потешкоти со јазикот, станат како родители, потешкоти на децата со јазикот како деца, подсмевање на училиште од страна на деца затоа што не знае убаво да зборува јазик. Значи, меѓутоа, тука пристапот е многу убав затоа што веднаш можеш да се обратиш на самите наставници и да ја каже проблематиката и да се разговара и тие веднаш превземаат одговорност, иницијатива. Тука стварно пристапот и во градинка и во школа не се споредува, тоа би било некоја цела голема и долга тема, меѓутоа се соочивме со тоа што се појави кај Леонид отпори за учење, отпори за слушање, еден период татко им не беше тука, па отпори по фалење на едниот родител, сето тоа се одрази врз неговиот развој, во комуникација со стручњаците беше за да не го форцирам во никоја насока, тука малце се полабави во однос на работата, сака детето да го извади својот потенцијал само од себе си, даваат поддршка, да, меѓутоа не толку голема колку во Македонија, јас тоа го направив с последна година сега заклучив, дека во Македонија малце поише се форсира нештото, тука во Швајцарија очекуваат поише детето да го покаже потенцијалот, тие да бидат као поттик и поддршка. Она што како предизвик што се соочив цела една година е она што би се надоврзала за она претходно што го разговаравме дека ако работиме на себе си ќе имаме резултати, ако не повторно ќе се вратиме на она иста полошта во што сме биле, така и со работата со Леонид. Она што јас не бев толку вложена во оваа цела една година во работа со него, тоа се одрази врз него, не отиде напред со брзо темпо, во однос на јазикот застана таму каде што остана и лани, затоа што не беше ни вклучен логопед. Онлайн немаше шанси да се вклучи затоа што тој не беше дете кој што можеше да се соработува. Тоа ми беше голем предизвик, меѓутоа сега од овој агол си велам, значи морало нешто да се случи, значи ние презедовме голем чекор, не можеше да оди ништо се толку како алба, значи се беше предизвик за сите нас. Сега можам да кажам дека сме застанати на некоја рамниште и гледаме каде сме и каде одиме. Сега на Леонид оваа година му е доделено, затоа зборував на некои си видеа, дека му е доделена специјална поддршка и помош од кантон Шафхаузен и општина Нојхаузен, таму каде што се наоѓаме. Тие му доделуваат цел тим на стручњаци, поддршка на стручњаци и финансиска помош од сума на пари, би ја споменала околу
25.000 франака му даваат не нему пари, туку ќе плаќаат стручњаците за работа со Леонид, во кој што се вклучени сите. Бивме сега скоро пред 2 дена еден состанок во кој што беше самата главна на градинката, асистент мојот одделен на Леонид, учителка, дефектолог и главниот кој што се грижи за деца кои што се со специјални потреби, тоест треба да им дадат специјална помош, меѓутоа деца кои што ќе одат во редовна школа и тој треба да се запознае со самата проблематика на Леонид и ќе го водат цела една година. Браво. И кажуваат до каде е застанат Леонид, дека на Леонид му е потешкотија јазикот, дека многу е напреднат од претходната година, татко им веќе е тука, сите сме заедно. Леонид веднаш кажа дека тоест учителката на Леонид веднаш кажа и дефектологот дека има огромна разлика од она каде беше пред неколку месеци пред август, пошто тука од август почнува новата школска година. И кажа дека работи со неј еден на еден, меѓутоа Леонид е се уште доста назад и даваат алтернативи што понатака не му даваат проценка што ќе се случи за оваа година, само кажуваат дека не очекуваат голем напредок дека ќе има во оваа година, поради што има потешкоти со јазикот, меѓутоа ќе бидат вклучени во секој процес на работа на секое поле. Кажуваат дека има простор да се остане во градинка, тие ти даваат алтернативи, не те пресилуваат што ти да одбереш, туку ти даваат ти да одбереш и ти да се потпишеш што сакаш да одбереш, меѓутоа ти кажуваат и те насочуваат што е најдобро за него. Јас кажав дека јас ќе одберам она најдоброто што е стварно во тој момент за него. Дали да остане една година плюс во градинка, дали втората во градинка, во школа да ја земе, тие даваат можност прво одделение да го земе во 2 години, заедно со помош на стручњаци, цел тим повторно со асистент, или пак третата варијанта да оди во специјална школа, во која што ќе биде со посебна мала група на дечиња, во која што ќе има работа еден на еден со него, меѓутоа тоа не значи дека ако тој отиде во специјална школа дека тоа е печат за него, дека не може никаде више, готово е за етикетирано дете со потешкоти, со пречки во развој. Напротив, во секој момент кога тој ќе направи скок, ќе го префрлат во редовна школа. Значи ние имаме цела една година да размислуваме што со него, тоест тие кажуваат дека тоа е тој кој што ќе даде насока кон кој правец ќе оди. Значи од него зависи како ќе се развива и работата со нас. Што кажа еден од тој главниот од стручњаците, рече детето не треба или пак даде еден убав пример кој што ми остана во главата, вика она требата не можеш да ја тегнеш нагоре и со сила да порасне, ако ја тегнеш вика ќе излезе од корен. Така и со самиот раз на самото дете. И тоа ми остана баш запечатано, си го замислам, па сега ќе видиме кој правец ќе оди Леонид. Се од него зависи и нормално од нас како родители. Многу се допаѓа оваа метафора. Да, многу се допаѓа оваа метафора и за личниот раст и развој, не само за детскиот развој, мислам општо за било кој развој, ако го форсираш, ако го тегнеш, ќе го искинеш. Колку повеќе притискаш, толку повеќе кршиш всушност. И знаеш, бидејќи ти си некој кој што долги години се соочува со ова, еве чисто што би предложила или што би споделила каде може да најдат поддршка другите мајки во Македонија. Нели тие повеќето нас слушаат во Македонија, ама убаво тие што се во Швајцарија да слушнаат, можеби има некој што ќе слушне, што ќе види што ќе му е потребно, но и во Македонија каков е системот, каде може да се поддржа. Значи свесни сме дека има многу недостатоци, но јас би рекла ако го ставиме фокусот на тоа што е добро, каде се може да се обратат мајките, да најдат помош, да најдат поддршка, да најдат други мајки. Ти многу убаво го сподели тоа на почетокот, како од кога сте излегла од болница, всушност веќе уште од тогаш сте имале некоја група која што ве поддржува, па некој чител се едуцирал, знаел од претходно, може ли нешто малку да знаеш да им споделиш како tips and tricks на другите мајки кои што се соочуваат со нешто слично? Да. Па јас секогаш им давам поддршка, знаеш, нели, на родителиве и секогаш тие ми се обраќаат по принцип и во прирапатна порака, ќе ми пишат и секогаш јас во Македонија како институција ја предложувам Заводот за рехабилитација на слух, говор и глас,
Тоа е еден посебен завод, институција која што работи со цел тим на стручњаци кои што дават проценка на самото дете. Фактички тоа се добива преку матичната, се оди бара да ти дадат термин, ако нема термин даваат со препорака, препорачено, така мислам се викаше во Македонија, и тогаш таму си има соби и самото дете го проценува цел тим на стручњаци, од една соба, друга соба, трета соба, и тие на крај го сумираат како заклучок, го обсервираат тогаш и даваат што понатака насоки со тоа дете. Ако се од Скопје, може да си останат тука ако има место, ако не ги пренасочуваат да почнат да работат со дефектолог, психолог ако е потребно, логопед и сето тоа, а деца кои што се предвреме родени дечиња, обично на листата на испит кога излекуваме пишуваме, не знам сега дали уште, има една институција за следење на деца родени во ризик, завод исто беше тоа за деца родени во ризик, следење раст и развој на деца родени во ризик, така се викаше, тоа е на Битбз. Таму исто така има цел еден прекрасен тим на стручњаци кои што го гледаат бебето од самото раѓање, од кога излегло од инкубатор и го следат неколку години како се развива нивното дете. Јас го носев таму Леонид од самиот развој и после тоа тие го исто така го патуваат ако и увидат дека нешто не се развива како што треба, тие го патуваат и во заводот. Така да има и уште една на Симпо, таа е за ментално здравје исто се вика, значи на ист принцип работа. Значи тие се едни институции кои што стварно си ја вршат работата и одат по таков протокол на некој начин да кажам. Меѓутоа, после тоа има и други доктори приватни, нели нормално, кои што исто се добри, има посебно Олга Јотовска, од сите доктори кои што мене ми се обратиле, кои што сме и во групата на мајки со деца со таа група, каде може да, дали може да ми ја пратиш да ја ставам или е тајна? Не, таа не ми е група. Извини, таа не ми е група, како на пример некоја група на Facebook или тоа е само чат. Значи тоа ми е само еден чат кој што ми се ставени баш, мислам, секој може, значи кој да ми сави мене за деца кои што има со потешкоти во развој, јас им велам дали сакате да ве ставам во групата, таму може има сигурно повеќе од 20 на мајки. Баш може да ти пишат, чисто знаеш така могат да знаат, затоа што некој може би ќе повеќе срамежлив, некој може малку по ново и страшно му е, може да ставам линк јас во описот да оваа сам твојот профил да ти пише за да ги ставиш таму. Да ми пише слободно, да. Па дел од тие мајки ми беа во лајф емисиите на кога ги имав. Сега ми се ставени на пауза, мислев дека од септември ќе почнам повторно, меѓутоа не ми се појавува никој кој што сака да зборува јавно, се уште тоа го поддржувам и сосема е во ред и окей. Еве повик, може ли вака ќе некој јавен повик, ако има некој родител, некоја мајка или татко или баба, дедо, без разлика, некој што сака да разговара, да и пише на Кики. Кики има на нејзиниот профил доста, имаш, мислам дека 7-8, може и повеќе лајкови. Тоа мајки кои што споделуваат својата приказна, кои што споделуваат помош и поддршка, но еве ако некој сака уште да зборува на оваа тема, малку некако стигмата, табуто да се тргне, има помош, има поддршка, има решение, има начин, не мора да се така тешко, има некој кој што го поминал тој пат и може да каже еве како да се чекори, еве каде да се побара, зашто еве јас барам и зашто и работам доста со мајки и гледам колку е тешка таа борба која што ја поминуваат родителите, затоа што не точно, јас што викам, немаат прирачник точно каде да се обратат, особено кога е нешто прво во семејството, и фала Богу што постои Инстаграм и социјални мрежи, луѓе кои што луѓе да можат едноставно да најдат некој да го праша, да не е тоа само во ходник, во болница кога седат каде одите и слично, туку стварно да може да најдат начин како да се поддржат. А јас би сакала да те прашам, да речеме уште едно, може би вака би ти донела прашање што мислам дека е доста важно како мајка и на дете кое што има потешкоти во развој. Значи Андреј нема потешкоти, така да речеме, он некако се развива во нормалата, меѓутоа како мајка која што има дете кое што исто така има потешкоти во развојот, може ли нешто да споделиш како ти се поддржуваш и физички, и емоционално, и логистички како семејство?
кои се оние работи кои што ти ги правиш за да се поддржиш. Верувам дека не е едноставно. Не знам како Андреј го доживува сето тоа. Верувам дека доста голем дел од вниманието повеќе е одало на Лео и така натаму, ба има ли нешто тука што би го споделила како поддршка? Тука пак тука пак ќе кажам дека од оваа го секога гледам, знам дека многу сум грешела, дека секогаш не сме биле повеќе настроени кон Леони, туку сме му викале на Андреј, мама, гледаш дека тој не разбира, мораме да му бидеме поддршка се, али тој тоа си го тлеел во себе си и дојде момент да ми каже сега во овој период на неговиот раст од 10 години да каже дека вие повеќе го сакате Леонид од мене. Значи тоа ти беше еден шок и еден удар за еден родител да ти каже такво нешто и ти повторно да го ставиш прстот кај тебе на чело и да речеш што придонело и што предизвикало за овие емоции, ова чувство да му се јави на ова дете кој што јас сега во овој момент не можам да му ги извадам затоа што тоа нешто придонело за тоа да се случи и таа емоција да дојде кај него. И значи стварно се големи предизвици на родители кои што се соочуваат да растат деца со потешкоти во развој кои што паралелно имаат дете кој што се одвива со нормален раст и знаат дека тоа дете им е паметно, тоа дете е интелигентно, тоа дете се разбира, тоа дете е умно. И сега ќе се посветиме на ова, а ова друго на некој начин си потиснало емоции кои што дошло до ситуација да се почувствува дека не е сакан. Тоа е баш еден удар за еден родител кој што и секојдневно и сега работа ми велам дека не, јас секогаш велам дека ние немаме магично стапче ниту пак стручњаците, се до нас ние треба да работиме на себе си и стварно тој голем предизвик. Јас се уште работам на тоа и се уште мислам дека има моменти каде што грешам, меѓутоа стварно најважно во сето ова растење ми е свесноста. Значи, кога јас ќе заспиам, да речем на некој начин, или кога сум заспала претходно, да ја пробудам сега таа свест и да гледам од тоа нормално учам и да го поправам да не биде така, за таа емоција да не се одрази понатака на моето дете. Брзо да се враќаш назад. Работиш на себе, свестуваш за да можеш понатаму кога ќе заспиваш брзо да си ги отвориш очите и да видиш окей, овде сгрешив, хајде сега да видам побрзо што е нешто можам да го променам. Да го поправам. Баш така, многу убаво го долови нештото, да. И преку овој разговор истото сакам да го кажам дека не сме стварно совршени, пренесуваме некоја порака која што сакаме да го свестиме другиот, меѓутоа свестот доаѓа од нас, и дека и ние стварно постојано грешиме. Секогаш, значи, кога и развој ни се игра, кога и да читам, значи таа исто ми е инспирација за се што да пише, секогаш велам секојдневно грешам. Ова го знам, ова го знам, ама ја пак го грешам. Значи ја пак знам да го грешам. Тоа убавина да грешиме, меѓутоа кога работиме на себе не стануваме безгрешни, туку стануваме посвесни грешници, каде можеме побрзо, полесно, поедноставно да поминеме низ предизвиците што доаѓаат. Едноставно сме дека се тука, меѓутоа знаеме дека одговорноста и во нас лежи и можеме да промениме. Дефинитивно, да. Фала ти многу што зборуваш за ова дека се греши, дека постојано ќе се греши, зашто верувам дека на многу мајки има всушност тоа е најголемиот страв. Затоа многу често седат закочени затоа што не знаат што е правилно, што не е, па се дали ваму, дали таму и некако стојат по таа една закоченост. Да, знаеш, грешат. Да, знаеш, ги гледаат овие профили, но не следат и мислиш дека гледаат совршенство, и знаеш како си бараат, па види таа, знаеш, според Бог што е најлошото нешто што се прави, што знаеме да направиме, ама кај некого може да утиче негативно. Па сега со оваа насока која што го насочив разговорев е стварно дека е така дека никој од нас не е безгрешен и родителството е тоа кое што нас не учи секојдневно. Значи ние треба да стануваме свесни преку самите грешки што ги правиме. Значи постојано ќе ги правиме, сите ќе ги правиме, ама свесност, после да изучиме поука од самата грешка, да ја поправиме на некој начин и со нашите деца да пристапиме на друг начин на оној кој што свесниот, кој што го знаеме и ние сами. Да, само што би рекла тука, односно само би додала дека е некогаш добро и да учиме од тугите грешки,
за да можеме побрзо да надминеме. Тоа не значи дека ќе бидеме безгрешни, него ние други грешки ќе правиме, па тие другите грешки тоа Други и така, сме меѓутоа постојано да. убаво е да некогаш научиме и од туѓата грешка за да можеме и побрзо да надминеме нешто. И се имено прашање кое што ова би било веројатно за крај прашање, односно две, затоа што си мајка на две дечиња, Мгм. доколку се вратиш назад со Андреј во раце, твоето прво бебе пред 10 години, и се видиш како Кики, која што е млада мајка, која што прв пат легуваш сега дома во домот, што би кажала на таа Кики како поддршка? Вау, колку е добро прашање ово. Чекај да затворам очи. Да, земи си. Да, имавме вака со Елена, баш сега ме потсети на сакала да го споделам тој момент, кога имавме една вежба и кога седнавме на столче, кога на тоа столче бев Кики мала, сега ми даде емоции. На тоа столче бев Кики мала и ги затворив очите и се видов која е таа Кики, која била таа Кики. И што како се гледала и стварно затвораш очи, се гледаш како малечка, едноставно кажуваш сега една реченица дека ти си била една пеперутка која што летала слободно, безгрижно насекаде околу тебе си сакала и стварно бев таква, си сакала го скрапчиш целиот свет околу тебе и се сеќавам дека мајка ми како таков епитет ми имаше дадено дека сум многу мило и мирно девојче и послушно девојче. Таква една енергија ширев околу себе. И си дадов некои си епитети како сум се гледала и после дојдов на столчето каде што сум Кики сега и викам што ќе кажеш на оваа Кики што е пред тебе на ова друго столче, ќе ја прегарнеш и ќе ја земаш сето она убавина која што си ја имала тогаш. Значи, и така ќе се негуваш, и така ќе растеш, и така ќе се чуваш, и така ќе си даваш љубов на себе си понатака, затоа што си тоа ти, тоа ти што си била. Така да ме потсети на таа убава вежба. Овој колку емоции всушност носи. Па што? Да, еве збораме со емоциите ја пренесувам. Така да кога би го зела Андре, мислам дека со Андре бев многу смирена мајка и мислам дека околностите не ги тргам на страна што ми биле во тој период, ако би била сега во овој смирен период, мислам дека повторно би била таа иста Кики која што сум го гледала Андре, затоа што Андре го гледав со леснотија и со смиреност и со на почетокот што го кажа, со мислата дека јас не сум една мајка и на овој свет. Верба во себе, дека можеш, дека знаеш, дека во тебе се наоѓа мудрост. Да, и тоа излекуваше нештото само од себе си, буквално. Значи сега ги враќам тие моменти, значи уживав додека го растев стварно него. А со Леонид не можев да уживам на некој начин. Гледав дали диши убаво, затоа што имаше апнеи, затоа што беше под дифузен кислород таму постојано и цело време ја бев под стрес со Леонид. Од тие моменти, па кога заплачеше, ќе се задаваше, ќе снемаше воздух и мислев нешто ќе му се случи и постојано бев под стрес, буквално да. Да. А што би кажала на Кики ако се вратиш со Леонид во раце и влегуваш дома? Верувам дека тоа не било баш така едноставно, сте бил во инкубатор, меѓутоа еве првиот ден влегуваш дома. Што би кажала на таа Кики сега како поддршка? Сега во овој момент, да, тоа е баш вистинското прашање. Само исто би си рекла дека се ќе биде во ред, дека го можете ова вие двајцата да го издржите, јуначки да одите напред. Јас и истото стварно на моментот не ја споделив и приказната. Јас од секогаш и сите мојот круг што ме знаат, стварно сум била од секогаш оптимиста и позитивна личност. Никогаш не сум гледала негативно и во каква вода да паднам и ќе излезам од неа со позитивна мисла, али стварно е тоа така. Еве секој кој што ме знае и кој што ќе ме слуша, што ме знае стварно вистински која сум јас, да е така затоа што и низ тој период, стресен период што го поминав со Леонид, јас го изгубив млекото. Меѓутоа стварно го изгубив една недела и јас само застанав и јас реков не,
нема шанси ти да го изгубиш ово млеко. Не, нема шанса, Леонид ќе го доиш. И барав, истражував низ интернет кај можам јас да најдам некоја која што може да ми помогне за доење. И јас тогаш најдов веднаш, значи одма се јавив во болница, значи уште се јавував да прашувам, ама кога ми секна млекото, стварно ми секна од голем стрес и шок што ми се случи кога дознав дека има сепсис и дека се бори со инфекција. Да, и тоа беше шок и мене ми снема млеко. И со советите кои што ги применував, јас од капка млеко вратив на 100 милилитри млеко. И кога го вратив и кога дојде дома, баш и тоа и стварно го кажав, сега ме потсети дека ја и стварно тоа го кажав, дека ти беше борец во инкубатор, сега јас и ти заедно ќе бидеме борци понатака, значи кога јас успеав да го задржам ова млеко, ќе успееме и јас го доев до 3 години, да. Браво. Колку убава приказна и колку всушност фала ти што ја споделуваш муките на мислата, муките на позитивниот став кон животот, позитивното гледиште, што не значи дека не го гледаш и не интервенираш рано, да се тоа, значи ти не го негираш, не негираш состојбата, тука едноставно веруваш во себе, веруваш дека се ќе биде така како што треба да биде и дека ќе се одвива за ваше најдобро. И фала ти, ќе ве гледаш и мене ми донесе многу емоции, колку е всушност таа борба голема, тешка емотивно, колку бара многу поддршка, меѓутоа како изгледа кога е со низ позитивно светло кажано. Може би не те гледаат, меѓутоа како ти се насмеана, позитивна, дека го носиш ова и покрај тоа што свесна си дека носиш многу и дека не секогаш било така лесно. Јас сум престрекна и фала ти многу што беше денес на мојот подкаст, на оваа епизода. Верувам дека на многу мајки ќе им биде инспирација, мотивација или барем место да може да се поддржат. Јас твојот профил ќе го ставам во описот, каде да те најдат, каде да може да ги видат и другите видеа од другите мајки, чисто да те запознаат и секако да го најдат твојот приручник кој што не е само за, односно воопшто не е ни за деца со потешкоти во развојот, туку е буквално за секое дете, како една книга со инспирација. Се надевам дека ќе биде и во физичка форма, не само во електронска форма, зашто на вистина треба. Да, се надевам. Имаме во Македонија луѓе кои што се разбираат, кои што знаат, кои што се креативни и што повеќе такви производи да гледаме, мислам дека би било многу поубаво. Многу е квалитетен и јас од душа на сите го препорачувам. Фала ти од срце. Елена, многу беше убаво, уживав во оваа емисија. Се што добавивме тука беше се спонтано, она ништо ние сме поминале низ еден процес на живење со нашите деца, растење и продолжуваме понатака со исто темпо. Фала ти многу од срце. Премногу ми значи што бев дел од твоите емисии. Јас секогаш подкастите сум ги слушала со задоволство и со уживање на твојот глас. Секогаш исто да ти го кажувам дека си уживам додека те слушам. Фала ти многу и фала им на сите што останаа до крај со нас. Фала, поздрав.